Првиот велосипед е направен пред точно 205 години, а денес важи за превозно средство кое е едноставно, достапно, одржливо и кое не ја загадува животната околина. Токму денеска, на Светскиот ден на велосипедизмот, Алкалоид официјално пушти во употреба паркинзи за велосипеди. А знаете ли кои се придобивките од возењето на велосипед? Возењето велосипед ни овозможува добро здравје, одлично расположение и чист воздух. Ни штеди пари и време и не заштитува од нервозата од градскиот сообраќаен метеж. Секогаш кога можам, на работа одам со велосипед. Денот го почнувам релаксирано. Стигнувам побргу, помагам во намалување на загадувањето, а и трошам по некоја калорија. Практично е невозможно во една реченица да се набројат сите придобивки од секојдневната употреба на велосипед. Сепак, ако треба накратко да се опише искуството, тоа би било здравје во секоја смисла на зборот, затоа што здравјето е пред сѐ.